Добър ден, драги ученици! Добре дойдовте во и-училницата. Най-напред да ви се представам, моето име е Розета Попризова, наставник по биологија, па денешната видеопрезентација ќе ја имате заедно со мене. Денес ќе зборуваме што е тоа почва. Што ќе научиме од денешната лекција? Што представува почва, состав на почва, профил на почва и типови на почва? Најпрво да се запознаеме што представува почвата. Површината на земјата е покриена со слој од карпи. Овој слој се нарекува земјина кора. Почвата е површинскиот слој од литосферата на земјата. Научниците кои ги проучуваат карпите се наречени геолози. Карпите се изградени од гранули на различни материјали наречени минерали. Секој минерал е изграден од една хемиска субстанца. Во некои карпи минералите формираат ситни кристали, додека во други покрупни кристали. Гранитот е карпа изграден од кристали од три минерали. Еве ви на сликата ви е представено гранит. Трите минерали што го составуваат гранитот се кварц, еве слика како изгледа кварцот, фелдспат, како изгледа, и лискун. Тоа се три минерали од кои што е изграден гранитот. Состав на почва. Во текот на времето карпите се распаѓаат на помали фрагменти под дејство на физичките, хемиските и биолошките фактори. Педосфера е надворешниот слој на земјата кој се состои од почва. Почвата е изградена од ситни честички на карпи и минерали. Според големината, фрагментите од карпите се поделени на 4 групи. И тоа, мали каменчиња, овде спаѓа чакалот, а големината е над 2 мм. Песок, со големина од 0,05 до 2 мм. Прав или тиња, големината е од 0,002 до 0,05 мм. Глина, големина помала од 0,002 мм. Почвата, освен фрагментите од карпи, содржи и остатоци од растенија, животни и отпадни продукти. Материјалот кој потекнува од живите суштества се нарекува хумус. Почвите содржат различни количества на хумус. Во почвата има вода, воздух и живи организми. Почвен профил. Почвата е поделена на слоеви. Тие слоеви го даваат почвениот профил. Ако искупаш дупка во земјата, ќе може да ги видиш слоевите на почвата. На површината се наоѓа површинскиот слој, кој е со потемен слој и потемна боја. Потемен слојот е бидејќи се состои од остатоци на изумрени растенија и животни. Слојот под него е со посветла боја и се нарекува подпповршински слој, во кој се наоѓа најголемиот дел од хранливи материи во почвата. Еве, значи со 0 е означен површинскиот слој, додека со А е означен под површинскиот слој. Под овој слој се наоѓа слојот на раздробен материјал, означен со Б, и најдолниот слој е матичниот субстрат, кој е означен со С на сликата. Типови на почва. Постојат три главни типови на почва, и тоа песочна, глинеста, иловица, односно плодна песочна глинеста почва. Те имаат различен состав и изглед. Најпрво ќе зборуваме за песочната почва или песоклива почва. Песокливите почви се одликуваат со големи воздушни простори. Тие лесно ја пропуштаат водата и не ја задржуваат. Лесно се загреваат и содржат многу малку хранливи материи. Втората е глинестата почва. Глинестите почви немаат доволно воздушни простори помеѓу ситните честички од глина. Тие лесно ја задржуваат водата во себе и не ја пропуштаат. И третата група е иловицата. Содржи големи количества на хумус што ги поврзува честичките, при што се создаваат грутки од почва. Хумусот ја впива водата како сунгер и ја задржува заедно со минералите растворени во неа и на тој начин ги прави достапни за растенијето. Присуството на песок во овој вид на почва овозможува водата лесно да се цади кон долните слоеви,
но одредено количество се задржува во почвата како резултат на присуство на глина. Сите овие карактеристики ја прават оваа почва идеална за одледување на растенијата. И на крај од денешната лекција да заклучиме што научивме ние денес од новата наставна единица. Ние научивме дека почвата е површинскиот слој од литосферата на Земјата, дека почвата е составена од минерални материи, најчесто чакал, песок, мил и глина, органски материјал, вода, воздух и живи организми. Дека има три главни типови на почва, и тоа песочна глинеста и плодна песочно глинеста почва и ловица. Тоа беше се во врска со денешната лекција. Ви благодарам на вниманието. До гледање, драги ученици!